Golf GTI слави 50 години. Повеќе од јубилеј, овој момент е потврда дека еден умно осмислен автомобил може да ги промени правилата на играта. Настана како идеја да се понуди нешто помоќно кое од стандардниот Golf ќе се разликува по емоциите во возењето што ќе ги создава. Затоа и однадвор се препознаваше само по ознаката GTI и црвената рамка на маската, а внатре по другите седишта и специфичната рачка на менувачот. Но затоа беше препознатлив по јасната филозофија да се понуди спортска динамика достапна на широк круг купувачи. Првиот концепт беше покажан есента 1975 на Салонот на автомобилите во Франкфурт, без назнаки дека ќе влезе во производство. Реакцијата на публиката беше бомбастична и падна одлука да се пласира во серија од 5000 примероци годишно. Но бргу стана јасно дека тоа е премала бројка. Интересот беше многукратно повисок. До 1983 беа продадени вкупно 462.000. Првиот Golf GTI имаше 1,6 литарски мотор со 110 коњски сили и четиристепен мануелен менувач. Цената му изнесуваше 13.850 германски марки, сите до една вредни за перформансите што ги имаше. Постигнуваше 182 километри на час, а до 100 забрзуваше за 9 секунди. Агилноста беше искомбинирана со избалансираното подвозје и задржаната секојдневна функционалност. Генерациите се менуваа, но основната идеја на Golf GTI имаше долгорочна вредност на која изгради сопствена историја. Неа во моментов ја претставува посебна Edition 50 серија, која го демонстрира досегашниот развој на овој модел. Најмоќен и најбрз сериски Golf GTI досега, располага со 325 коњски сили и постигнува 270 километри на час, а до првите 100 забрзува за 5,3 секунди. Volkswagen GTI Edition 50 во Германија чини 54.540 евра.